Борче, ти благодарам. Токму така денеска председателот на СДСМ Зоран Заев објави 4 пакет мерки, како што велат од СДСМ, за враќање на средната класа. Гостин во овие вести е директорот на Управата за јавни приходи Горан Трајковски. Господин Трајковски, добро вечер. Добро вечер. Првата мерка значи праведен данок на имот. Со вкупен годишен приход секој граѓанин до 720 000 денари да се оданочуваат од 9%, над оваа стапка, над оваа сума 18%. Тоа ви е компилација од четвртата и од првата мерка, значи праведен данок на имот. Колку е тоа издржано во однос на прибирање на приходите по однос на ДДВ-то? По однос на данокот, на персоналниот данок. На персоналниот данок, да. Па да почнам со една обшта констатација. Значи, не знам од каде произлегуваат, која е матрицата на генерирање на едни вакви мерки, и тоа под мотото да ја вратиме средната класа, тоа бидејќи токму овие мерки, која беа во сила во Република Македонија, значи од 94 година натака, се поклопи и со процесот на приватизација кој течеше, и уништија средната класа. Станува збор за прогресивна стапка на персонален данок од доход. Сега две ке бидат 9 и 18, како што кажа Заев. Порано беа 3, 15, 18 и 24. Искуствата од тоа време, нашите автентични македонски искуства, се многу лоши, преди тоа што немаше граѓани кои плаќа 24% персонален данок на доход. Имаше некој залутан поединец што плаќаше 18% и мноштвото плаќаа 15%. Тоа ќе биде и сега. Тоа значи дека секој ќе ја темели или секој ќе ја фиксира платата до тие 720 000. Апсолутно. Друга работа што многу е нејасно презентирана мерката и со само тоа неприменлива. Значи, јасно е дека станува збор за прогресивен модел на оданочување и тоа во теоријата да, повеќе ќе ги оданочуваме богатите, помалку сиромасите, тука има многу проект контра. Меѓутоа, од фискален аспект, значи тоа е секогаш модел кој стимулира даночна евазија. Во битието на човекот е да плати помалку данок. Дали е во Македонија, во Америка, во Јужна Америка, апсолутно не е битно. Значи, гените наши тоа го говорат да платиме помалку. Ако вие пред еден граѓанин, компанија, даночен обврзник, поставите два модела, викаш плати 9% или 18%, нормално е дека целото негово внимание ќе се насочи на плаќање на помалата даночна стапка. Да ја исполни таа обврска, со парите што ќе останат, а не се оданочени, ќе го бараме чарето како да ги оданочиме исто со помала даночна стапка, да ги направиме легални и да ги ставиме во функција. Значи, пред се ги става граѓаните во искушение, повеќе работодавците, значи, дидат на пониски плати, помало даночно оптеретување, тоа граѓанинот нема да го осети, платата он на крајот од месецот повторно ќе биде иста. Работодавачот е тој што го плаќа персоналниот данок, ќе има искушение сите да ги подведе под помалите плати. Дали од фискален аспект тоа ќе значи оваа мерка, дали значи помалку прибирање на Абсолютно. На приходи? Апсолутно. Значи, до сега изменатиот период и со првата мерка и ајде сега ќе видиме што и овие втор пакет на мерки ќе предизвикат, бев сведок на многу весели математики. Што е 18%, што е 5%, толку милиони евра ќе дадеме на граѓаните, буџетот ќе го зголемиме. Значи, ја тоа би го дефинирал како весела математика, меѓутоа она што нашите пресметки во управата го кажуваат емпириски, години наназад, кога де-факто го имавме овој законски модел со други стапки, значи тоа е само една ефтина козметика, станува збор за модел. Овој модел значи ниски буџетски приходи. Рамните даноци последниве 7 години докажаа дека буџетот може издашно да се полни. И тоа не само во 2006, 2007, 2008 година, туку многу повеќе во 2009, 2010, па и заклучно со 2013, кога под влијание на финансиската криза во САД, европската должничка криза, значи се што се случува, особено кај нас во регионот, значи светскиот проблем број 1, Грција е наш сосед, тоа се рефлектира во Македонија, се покажа дека овој даночен модел, оваа даночна политика, обезбедува сигурни приходи на буџетот и реализација на се она што е владина политика. Во однос на втората мерка за ослободување на плаќање данок за приходите од земјоделска дејност,
односно да не влегуваат во пресметување на формирање на даночната основица за лепливо за уши. Тоа е прецизно, значи како ќе кажете приходите од земјоделска дејност дека е во полза на земјоделците. Не. Значи тоа е во полза на оние луѓе што имаат дополнителни приходи од земјоделие. Ако ние во моментов во Македонија имаме 119.000 даночни обврзници кои приходуваат средства по основ на земјоделска дејност. Само 45.000 од нив се индивидуални земјоделци, односно земјоделци кои има единствен приход земјоделието. Сите останати, значи имат една работа и дополнителни приходи од земјоделието доколку кажувам ги изнесат на пазар. И повторно и во таа категорија, значи за да се стимулират и тие луѓе да освен за собствени потреби вишокот го изнесат на пазар, а да не бидат даночно оптоварени, до 300.000 денари, односно до 5.000 евра се ослободени, што сметаме дека проекциите, конверзацијата со земјоделците го кажа дека на вистина ако имате 5.000 евра вишок што може да го изнесете на пазарот, може да биде предмет на даночно ослободување, а другото над 5.000 евра е со 80% ослободување, меѓутоа тогаш вие веќе станувате покрупен играч на пазарот и веќе влагате во филмот дали земјоделието да ви биде основна преокупација. Токму за да не избегамо темата ќе кажам, значи земјоделска дејност лепливо за ушите на земјоделците, меѓутоа во принцип не се однесува меркава на директните земјоделски производители. 30% од данокот на добивка да се вложуваат во развој на спортот, културата, науката и образованието. Ќе бидам малку груб. Развоен данок. Ќе бидам малку груб, ќе кажам, значи Македонија го помина ова искуство, имавме вакво законско решение, едва излеговме од тоа законско решение. Ова е просто кажано перење пари. И тоа ние го видовме. Значи ако навлеземе во мерката, тоа значи дека ја укинуваме нула стапка за реинвестирана добивка. Ги укинуваме ослободувањата за бизнисите, микро и мали бизниси до 3 милиони денари вкупен приход, тие се ослободени. От кои 30%? Значи им воведувате 10%. Дали го укинувате паушалот за исто малите бизниси кои имат вкупен приход на годишно ниво 3 до 6 милиона денари? Значи го укинувате, кога му велите, овдека ќе дадеме 30% ослободување. На кого се однесува? И укинувате нула стапката за реинвестираната добивка. А што правите? Правите дека она што на почетокот со првата мерка ќе го поврзам. Значи, ќе ги намалиме платите по 1000 евра, за да влеземе сите во стапката на персонален со 9%. Средствата што ќе останат, имаме данок на добивка, ќе бидеме многу фини и ќе ги донираме. И сега тоа постои како решение. Меѓутоа, може да донирате до 5% од вкупниот приход за кој што сте ослободени, под услов да има јавен интерес во тоа што донирате. Култура, образование, спорт, меѓутоа да е прогласен од јавен интерес. Значи, не двојца локални шахисти што играт пред зграда на клуба шах, ја нив ке ги донирам. Мерката е така презентирана. Значи, сега оној што е обштествено корисна фирма, може во 5% од своите средства од добивката да ги донира и да ги спонзорира во овие дејности од областта на спортот, културата, образованието, меѓутоа само онаму каде што има јавен интерес, значи да има меѓународно признати резултати во спортот. Кога разговаравме, спомнате дека ова ќе овозможи да се јават премногу такви фантом организации кои што работодавачите би ги префрлале овие 30% ако би ги основале тие. Ги имавме. Значи Македонија го носи тој балас од 96-та година. Мислам дека не грешаме, донесен законот за трговски друштва, паралелно со него екзистираше и законот за здруженија на граѓани. И ние сега во моментов заедно со Централниот регистар се спроведува цела 2013 година една обемна акција, значи на сите оние неактивни субјекти, фирми со блокирани сметки што не мигрираа кога се префрли платниот промет кај банките во 2001-2002 година. Тоа беа некаде 65.000. Ние тие опашки ги влечеме. Тоа се трошоци и на администрацијата, главоболка на тие што се основачи на тие здруженија на граѓани
или собственици на тие фирми што ги формирале, а никогаш не работеле. И сега повторно ќе кажам, станува збор за феномен. Сакаме со мерки со кои што ја уништивме средната класа, воведовме хаос на пазарот, ја дефокусиравме администрацијата, значи да не може да се изградат стабилни, силни институции во функција на државата и на целото обкружување. Сега истите мерки ги пакуваме во нов целофан и велиме сега со истите мерки ќе вратиме средната класа. Тоа е моето мислење. И четвртата мерка се однесува помалку локално во однос на стапката на данокот на имот. Тие предлагаат секој семејство да плаќа данок на имот од 0,05% од вредност на имотот, за секој втори имот 0,1%, за секој трет да се оданочува 0,15%. Да, повторно некоја прогресија. Да. Значи и сега тоа постои. Значи централната власт е таа што ги поставува крајните маргини, а локалната власт одлучува кои ќе бидат стапките. И сега за стан во кој што живеете плаќате 0,05% од вредноста на имотот, и за имот во кој не живеете, значи втор стан, трет, викенд куќа и така натака, земјиште, значи денес тука станува збори за земјиште, плаќате максимум 0,2% од вредноста на земјиштето. Овдека само се зголемува прагот, велат, значи не е 0,2, ќе биде 0,3. Меѓутоа ќе го разиграме на прв, втор, трет и мислам дека ја поценуваат меморијата на народот на овие простори. Значи ја не се чувствувам многу стар, меѓутоа ги памтам серијите од хрватска продукција на времето инспектор за потекло на имотот, кога врати куќа имаш стан, значи тоа го паметат луѓето на овие простори. И сега повторно, идејата е секогаш помалку да се плати. И вие кога му правите хаос, кога му ставате искушенија и ќе почне едниот стан ќе биде мој, другиот на сопругата, третиот на братот, па ние сме семејна заедница, па не сме, па да не кажам некош се одело да се карикира до таму имало и фиктивни разводи. Значи просто кажано само многу магла, многу хаос со мерки кои биле применети на овие простори, ќе кажам. Ви благодарам за гостувањето. Благодарам. Тоа беше директорот на Управата за јавни приходи Горан Трајковски во однос на новиот пакет мерки што го предложи Социјалдемократскиот сојуз.